Ловџиите од Струмичко преку Ловечката федерација ќе бараат од надлежните промена на регулативата за добивање ловечка дозвола. Постапката за добивање дозвола за лов трае дури 3 години, при што се полагаат повеќе испити за стекнување на правото за користење оружје. Целата постапка се одвива во Скопје. За овој проблем завчера реагира од Ловното друштво Фазан од Василево. Значи, има голем интерес сега моментално, поради зголемената бројка на дива свиња, значи, имам интерес за нејзин одстрел. Меѓутоа, проблемот е тоа што моментално младите ловци се соочуваат со огромен проблем, што не можат навремено да добијат документи, односно одобрение за набавка на оружје, бидејќи постапката која што треба да се добие одобрение за набавка на оружје е малце, како да кажам, пообемна. Пообемна, да. Па се надеваме дека во иднина тоа ќе се исправи. Освен членовите на Ловното друштво Фазан од Василево, за овој проблем реагираа и членовите на Ловното друштво Беласица од Струмица на одбележувањето на 70 годишнината од своето постоење. Според Маријан Даскаловски, последниве години значително се намалува бројот на ловџиите во овој регион. Ловно друштво Беласица брои околу 350 членови и можам да кажам дека бројот на ловците од година на година ни се намалува, бидејќи државата наметна еден строг закон за добивање на оружје. Сметам дека во нареден период ние како ловечко друштво и ловечка федерација треба да се бориме да државата малку ја олесни процедурата за добивање на оружје. Според самите ловни друштва, околу стотина млади од Струмичкиот регион имаат поднесено барања за добивање ловечка дозвола, но добар дел заради огромната постапка се откажуваат од својата пасија да бидат ловџии.